плачат, зашто тие ќе се утешат. Блажени се милостивите, зашто тие се помилуваат. Ја озвучуваме оваа книга. Тој е последниот дел, издадена 2018 од едицијата Крвта Исусова од скрб и утеха. За 30 години театарски битки со театарот скрб и утеха, под насловот е Враќање на Светиот Дух во атерот на театарот. На крајот на книгата е поместен еден научен труд кој никогаш не беше објавен, за жал. Тоа е тоа. Веројатно заради содржината. Текстот е поднесен на научен собир на ФДУ 2016 година, но не е објавен, а отвара една стера играње за Бог, обред или уметност. И сега доаѓаме до тој 316 страна, Еврипид на почетокот и на крајот на представата, драмски македонски автор, антички. Македонија комплетно се учи лажна историја. Значи тоа што е македонско се продава за туѓо, не се дозволува слобода во цитирање на извори и постмакедонските идентитети околу нас, грци, бугари, срби, албанци, словени, се наметнуваат со својата култура, а црпат дел од македонската култура. Еве го Еврипид на почетокот и на крајот на представата го повикувал Бог да пресече, да слезе и да ги реши сите проблеми одиграни во драмата на представата. Деус ен махина, оставам се во Твои раце, Господи, идентична поставка Исус Христос и христијанството. Значи, принципот е Деус ен махина, во кај Павис го има тоа 2002-71 страна, Господ сече, Господ мава, покасно превземени од Молиер за да се спаси од Кралот Сонце во Франција и францускиот театар, од цензурата. Да не го заборавиме и Вилијам Шекспир, и Достоевски, и Светото писмо. Ако ја познавате Библијата, Светото писмо, Новиот Завет, и ги познавате делата на овие двајца посебни и богодарувани автори, ќе видите од каде се црпени темите за нивните духовни дела. Современата уметност има поинаква постапка. Уметникот го заборава Бог и мисли дека тој е Бог создател, тој станува творец на се, го отврла Бог како патрон на првите свети драми и доаѓа до себе обожување, самиот си е Бог и создател, и тогаш уметноста е душевна. Но кога го повикаа Бог, човекот се состои од тело, душа и дух Божи, прво Солуњаните, но кога го повикува Бог, како во случајот со Еврипид и одредени драмски дејци, кои се враќаат на принципите на обредната драма, например Брук, Гротовски, Бек, Данкан и други, тоа е духовна состојба на уметноста. Можеме ли да зборуваме за принципот кому му е посветен театарот? На властите, на самите себе си, на Бог, на гледачите? Гротовски има интересни изрази на оваа состојба како театарски туризам, театар кој си патува и игра по фестивалчиња и не остава духовни траги. Публикотропизам, играње за себе, афирмација и публиката, актер кој се жртвува и актер кој се продава. За неговите актери велат дека играле како католички монаси. Мислам дека појасно се разбира разликата меѓу душевноста, она што сме ние, волја, интелект, чувства и духовноста, односно поврзувањето со Бога. Значи, Барба го вели тоа актер, куртизана, проститутка и светиот актер. Појаснувајќи ги ставовите на Гротовски дека актерот е светец кој се качува и жртвува на сцената за да ја освети публиката, со театарот скрб и утеха сме поместувале во представите делови од духовни текстови, сме кажувале хорски молитви од антиката, сме играле обредни дејства, прскање со света вода, сме озвучувале делови од Светото писмо во сцени од представите, сме ја раскинувале македонската клетва за самоуништување во обреден молитвен дел, сме говореле делови од Светото писмо на театарски фестивали, по манастири, на отворен простор, по гимназии, болници, затвори. Сум учествувал повеќе пати, овде вели 6 пати, до денеска не знам колку пати бев на молитвено сценско дејствие на Кокино и имам собрано анкети од гледачите на тема како го доживуваат мојот настап на Железниот театар од железно време Кокино како духовен чин, како уметност или театар. Ретко кој може да направи разликата. Повеќемина се согласува дека се работи за духовен настан, дури и за настанот на актерите од играњето на сцени од Светото писмо пред манастирот Свети Јоаким Осоговски на МТФ Војдан Чернодрински.
Интересен ставот на Хол, има една безгранична работа меѓу убавината на светоста и светоста на убавината. Едното води до највизвишениот, најблагороден, најпобожен карактер, другото многу често води до изобилство на чувствата. Мислам дека тој одредува границата меѓу душевноста и духовноста во сцената. Едно е сигурно, дека театарот е духовен процес на себеспознание и потрага по нашиот вистински небесен татко и создател. Понатаму и дека не можеме да се одделиме од Бога, иако современиот театар се обидува, но сепак се јавуваат театарски апостоли кои не враќаат во тело духовно на театарот за слава на Бог. Има тело духовно и тело душевно, 1 Коринтјаните 10:15-4. Хуриен тоа го нарекува будење на ангел, театарско присуство. Тој исто така размислува ни своите сценски искуства на духовно ниво. Замислете, еден актер кој го буди ангелот во себе. Браун сака со театарот да се достигне достоинството на обредот. Не имавме на таква представа будење на ангелите. Во секого од нас спие по еден заспан ангел. Ајде да ги разбудиме ангелите и да останеме во силата на љубовта Исусова. Со театарот да се достигне достоинството на обредот. Убаво кажано, достоинство на обредот. Затоа што во него се знае за кого се игра, кому му се посветува играта. Тоа подразбира и начинот на зборувањето и однесување на сцената. Но еве уште еден посветеник за духовноста во театарот и неговата поврзаност со Господ. Грахам вели вака: игра за Бог. Будење на ангелите, драма од Тостојановски, режија Сачичевски, играна во театар Скрби утеха, која обработувала духовна тема за животот и смртта. И понатаму вели: Исус славејки играл кружен танц. Господ не спотнува да играме, да се доближиме до Бог. Господ создал се да се просветлиме низ играта, да ја пронесеме Божјата порака низ играта. Зборуваме за игра, имаме еден подлабок сооднос на театар и Бог. Всушност се гледа дека се работи за духовен процес. Турнер го цитира Барба на оваа тема и вели за духовен раст во театарот. Играјки и истражувајќи на оваа тема за време на моите докторски студии на тема од обред до театар, ме нападна црквата и ме прогласи за водач на неопаганизмот. Додека играв повеќе пати на неолитскиот театар во Кокино и заедно со професорот Драган Даутовски, на 31.7.2010 пред мојот молитен настап свиреше на неолитската флейта. Православниот блок Правоверие го објави тоа на својот сајт и тоа го помести во докторскиот труд дека ме обвинуваат оти сум предводник на неопаганизмот. Неколку опити кои даваат насока на сето ова. Јас сум пред се актер, професор на ФДУ, драмски автор, режисер, автор на драми, сценарија, романи, слава му на Бога, а Правоверие директно ме обвини, ме поврза со црквата, не правејќи ја таа разлика меѓу уметноста и верата, меѓу театарот и Бог, меѓу актерот и свештенослужителот. Со тоа ми помогна и ја потврдија мојата теза за единство на театарот и црквата. Грахан би рекол: каде играш, таму е сцената. Флеминг вели: драмата е обред во својот корен. Бенедети не подсетува дека актерството е духовен корен во прославите на Бог. Ке помеслам ставови на Хорнби и Данкан на таа тема. Идејата за Господ е нешто што е работа на театарот. Ете, тоа е нешто што не воведува за суштинската природа на театарот и неможноста да го иземете Бог од него, а зачудувачки е што црквата има потреба да го задржи Бог таткото само за себе и не го дава на театарот обред и секако игра под водство на Бог. Често се случуваше да озвучам делови од Светото писмо последните 7 години, кога не успеав да добивам средства за премиера на театарот од институциите за културата на Република Македонија. Ми проаѓале луѓе со солзи во очите на разни места во Албанија, Пиринско, Егеско, Србија, Австралија, Кокино, фестивали, кога зборувам од живото слово на Светото писмо. Видите, ние ги имаме тоа во Евангелие по Јован, на почетокот беше Словото и Словото беше во Бога и Бог беше Словото. Нив ги допреле тие слова. Тие не знаат во принцип каде се словата и дека словата се од Бог, кој или тоа го именува како текстови од Библијата и нивното представување пред гледачите. Целото Свето писмо е од Бога вдахновено, 2 Тимотеј 3:16. Веќе споменав за литургискиот театар со делови од Светото писмо, игран на крајот на 19. век на плоштадите во Европа.
Играњето за Бог не е сопрено од кокинскиот неолитски театар до денес. И патеката на премино добре до театар, од религија до современна култура и уметност не е едноставна, еднонасочна. Тоа е процес кој постојано трае во обете насоки, во условеност од духовната зрелост на театарските работници и посветеници. Куменига, мастер на театарот, за работата со Брук и Гротовски го заклучи следното. Редефинирање на зборот Господ, секој сака да се преобрази, да стане паталец, да стане Христов. Тоа се театарски дејци и посветеници кои ја сетиле, разбрале врската на театарот и Бог и секако ја разбираат духовната сила на сценската игра. Еве го и Бери. Ние велиме во Хамлет да бидеш или не, а нашиот Отац не создал од небесата. Тој јасно ја прави разликата на создател и создавач. Во Евангелие по Јован има еден стих од Божјото Слово кој го одредува актерството во суштина и неговата срж. Пишано е: и Словото стана тело и се всели во нас полно со благодат и вистина. Тоа е таа дефиниција како Словото оживува во тебе. Ти веруваш како актер, го вежбаш, влегуваш во ликот. Тоа е патеката, позицијата на секој актер да се овоплоти Словото на драмата во неговото тело и душа како да е негово сопствено. Ете така зборувавме за оживување на текстови на сцената напишани од друг да станат дел од нашиот живот. Секако и односот кон тоа слово е битен, сценското слово, озвучен збор, ако веруваме дека е од Бога, тогаш озвучувањето има друга духовна длабочина и одговорност. Исидора Данкан зборува за допрена точка на божествената природа, додека настапува, додека игра. Ние зборуваме за божествената природа на театарот, посебно во Македонија, која го има кокинскиот неолитско-железен театар, Дионисовиот античко-македонски театар, кои се пророчки во својата суштина, оти го најавуваат оплодувањето од Свети Дух на Дева Марија и доаѓањето на Исуса Христа. Рутин тоа го нарекува, ми влезе мува, кога вербата е театар и обратно, вербата е театар, славење на Бог Создателот, театарот е верба. Се разбира дека и за театарот е потребна верба, дека на сцената правите нешто важно, значено, суштински, како ќе го. Во двата претходни случаи основата е оплодување со Дух Божји од небесата, така наречен свет брак на земна жена мајка со небесен Отец. Значи, театарот е потрага по Бог. Како ќе го појасните поривот да бидете некој друг, да играте таму секоја вечер со театарот или на обредната сцена разни сцени, дејства, доживеаности, зборови кои не се ваши. Зарем самите на себе не сте си доволни, па ви требаат други доживеаности, животи и изживења, за да ја пополните празнината во вас. Еве еден интересен став на Начмановиќ. Божествена игра за Создателот, игра за Господ. Адлер зборува за драми со библиска сила. Се согласувам во потполност и би сакал да играм со него во таков театар, свет и посветен на Бог, со духовна сила и пасија и страст. Затоа зборува и Бери, принцип на темнина и принцип на светлина. Значи, актерот е човек кој има голема вера. Тој оживува тук текст, не прави разлика меѓу текстот и себе, го зборува од себе и со тоа менува нешто длабоко во себе, привлекува доживеаности кои не се негови. Во театарот би требало да има и духовна светлина покрај реалната, она што го вели Исус на следбениците: вие сте светлината на светот. Рудлин зборува за победа на животот над смртта во театарот, повторно откривање на корените за тоа што сме, што не води кон повторно воскреснување. Интересен момент. Актерот секако има родение на почетокот и умира секоја вечер на крајот на представата во ликот на сцената. Можеме да зборуваме за театар кој е патека кон себе спознание на собствената божествена природа, дека човекот не е само тело и душа, туку и Дух Божји. Во Стар Завет Бити 1.27 се вели: и го создаде Бог човекот според образот свој, според образот Божји го создаде. Во Нов Завет во 1 Коринтијаните 15.49 се вели: како што го носиме
обликот на земниот, така ќе го носиме и образот на небесниот. Дека актерот исто така подлегнува на таа патека. Браун вели за театарот состојба меѓу прослава и погреб, меѓу волјата Господова и силата на дарбата. И тој ја подвлекува волјата Божја, нели како што правеше Еврипид во времето на македонската антика, а тоа е сцено траење, истрајност од 2400 лета Господови до денес, како патека на македонскиот театар. Ние зборуваме за процес на соодност со Бог во македонската култура и театар како дел од народната традиција и ќе ја повикам за сведок Ребека Вест. Уметноста во Македонија, цитат, Вест 69, 638, 639 страна. Туку реален духовен процес како идеја за Господ и Создателот. Значи, уметноста не е технички трик во Македонија, македонската култура. Туку реален духовен процес како идеја за Господ и Создателот. Тоа е состојба, согледба на новинар истражувач кој престојувал во македонскава земја пред почетокот на Втората светска војна, која се совпаѓа со нашите сознанија од практиката и теоријата на односот на театарот со Бога. Бристол ќе рече, играта е нетолерантна кога представува Господови зборови. Кој сака здодевен толерантен театар? Гилман вери, прославата е причина за существување на театарот. Но чија е прославата? Кому му била и кому му е денес упатена? Кого го славиме, себе си или Бог? За кого играме? Важна раскрсница меѓу душевниот и духовниот театар. Ние сме душа, тело и дух Божи, и што славиме, телото или душата, или Бога и силата на Неговиот дух, или сме помислиле дека самите сме богови, а тоа се Адам и Ева, драмата за првиот грев, протерувањето од рајот и смртта, драмата за животот и смрт на вечната тема. Се обожуваме сами себе, тоа е состојбата на Адам и Ева и гревот во Еденската градина. На неолитскиот, Дионисовиот или тургиско-молитвениот театар. Но тука е Жан Копе кој вели, актерот ризикува да ја загуби душата, постојано играјќи на сцената некој друг. Жан Копе. Пазете го тој момент. И тоа е дел од духовната страна на театарот. Може ли една душа и тело да носат повеќемина во себе без силата на Бог? Тоа да не е шизофренија или душевна болест. Тоа е како научка на грб да качите повеќемина и да ги носите во себе. И ете го Еврипид, хроничар на дворот на македонскиот цар Архелај, провикнува со принципот на потребата од Бог на сцената. Деус и махина, Господ сече, Господ пресекува. Го гледам како застанал во театарот во Еге со кренати раце кон Отецот Небесен и небесата. Уметник пророк, поврзан со Духот Господов сега и овде на сцената. А таму се гледа. Место за гледање, театар. Или место за дарување на својата љубов во атер, театер, атерисување. Дел од обредната состојба или духовен дар и предпазливо за духовното и телесното здравје на театарот. Дали ќе врвиме на сцената и во животот со Бог или без Бог е принцип на личен избор. Како ние ќе одлучиме е наше право, со сите причини и последици на изборот личен меѓу душата и духот во атерот на театарот. Одиме понатаму. Но длабоко во себе верувам дека не можеме да го отфрлиме Бог од театарот, бидејќи тој е се присутен во него и е причина и последица за неговото настанување и обстој, барем во македонската култура. Мир вам во животот, во атерот на театарот. Преобразување на нашиот живот и време, вилет, обреди и митови собрани во нас, дефиниција за театар, место за дарување на својата љубов и други цитати од темава, тело што игра како будистички монах Хортон, зборува за чувствени блокади на актерот кои ги разрешувале во театарот за време на пробите за исцелителната улога на театарот, Страсберг, Брук да се овозможи на она што е невидливо да се појави, од миг во вик се појавува погуста светлина. Брук, вкус на друг свет во кој нашиот сегашен свет е вклучен и преобразен. Брук, пак театар поле на кое луѓето ќе можат да ги учат светите таинства на Вселената. Барба говори за актер, шаман и театарска магија. Гледачите седат во античка црква.
Тоа се тие моменти, тоа е таа книга, ја исчитав, Театарски источник, 30 Божји лета, театарски битки, издадена во Скопје 2018 од едиција Крвта Исусова при скрб и утеха, враќање на Светиот Дух во атерот на театарот. И уште еднаш ќе го прочитам на почетокот. Оваа книга е пишувана според Аристотеловата поука дека уметноста ги прикажува работите не онакви какви што се, туку онакви какви што би можеле да бидат. Секое совпаѓање со овоземниот свет е исклучено, освен по волјата на Отецот наш небесен, и сега ви велам, оставете ги овие луѓе на мир, не ги бајте ги, зашто ако е тоа замисла или е тоа дело од луѓе ќе се разруши, а ако е пак од Бога, вие не можете да го разрушите. Внимавајте да не станете борци против Бог. Вовед, театарот Скрб и утеха е возобновен Божјо лето 1988 и во 2018 лето Господово фала му на Бога Господа слави 30 години театарствување. На сите кои не осудиле, повредиле, цензурирале, предале, спречувале да даруваме љубов и светлина на македонската култура, како и на оние кои не признавале, им простуваме од се срце и душа и им даруваме благослов да ја пронедат во себе светата Божја љубов на Исус Христос и уметноста. А ти, светол Татко, Господи, прости им ако навистина не знаеле што прават. Ете, тука завршува оваа книга. Не знам дали театарот ќе направи уште некоја премиера. Поминаа 8 години како сме цензурирани од сите структури. Укинате се тие армакедонски слави, оваа година 32-те, би требало 33 и 34 година. Се случува во Пиринско, кај Коце Странгов и на други места. Значи, премина, укинати се сите средства, гостувањата се укинати, 15 на 17 години, немам добиено пари за авторска книга од Мин за култура. Што друго да ви кажувам, тоа е состојбата. Нашите политичари или културни политичари што ги водеа театарот свесно учествува во негирање на македонската култура. За време на претходната власт овој што лажеше и крадеше и што ја продаде татковината, Кукурајко лажот, добивме по интервенции Божи гостување во Македонскиот културен центар во Софија, но не ни даде термин нашиот колега. Знам дека му се вршеше притисок, нема тука сега ни да се лажеме. Скрби утеха да се врати и да одигра представа во Софија. Ние можевме културно да ги победиме, бидејќи тие со европски пари произведуваат бугари во Албанија, во Косово, во Македонија, даваат пасоши, негираат идентитет. Таква е состојбата во македонската култура. Македонија е лечилиште на попримитивни постмакедонски идентитети, бугари, срби, грци, албанци и сите словени. Како треба да се држи тој духовен слој, да ја држиш културата жива, значи културата без дух е мртва, секако таа има некој друг дух. Што ќе биде со театарот Скрби утеха, не знам, ако имал втор Скрби утеха, би требало да има и трет. Јас сега водам една молитвена група со трудници и водам духовна војна, како за Македонија, така и за сите оние кои сакаат да го изберат Исус Христос, да се вратат во Царството Божјо. Тоа е вистински театар на животот и смртта, неразбирлив за овој имитативен, примитивен, телесен театар кој го играат насекаде. Македонија е духовна состојба, таа е патека за разбирање на светот. Од неја можете да ги научите тие долгогодишни суштествувања и општење на македонците со Господ, со Бог. Затоа е важна Македонија и македонската култура. Останете во мир и љубов Исусова во животот и на мајката сцена.